За патиштата на истокот, носителот на кандидатската листа на ВМРО-ДПМНЕ Илија Димовски вети близу половина милијарда евра. Покрај тоа што ќе продолжат да се градат сите патишта кои во овој момент се градат или се реконструираат, би сакал да потенцирам дека во програмата се предвидени 480 милиони евра за патна инфраструктура во Источна Македонија. Предвидуваме големи средства како поддршка од владата на локалната самоуправа, на општините во Источна Македонија за изградба на локални патишта до секое населено место. Освен што зборуваа за својата програма, од ВМРО-ДПМНЕ денес го коментираа и вчера кажаното од страна на носителот на листата на СДСМ Љупчо Николовски. Штип, град во кој живеат 99% Македонци, а имате намера да го направите двојазичен, редефинирајќи ја државата, менувајќи го уставот и газејќи по човечкото достоинство само за да бидете на власт. Чудно е што вашиот лидер не се срами двојазично да ги пишува паролите на изборните штабови во Скопје, но во Штип се надевате дека таа тема никој нема да ја отвори, за да може да ги фарбате Штипјани со вашите налудничави проекти.